Почитуван колега Велковски, рековте предвидени се, ама не мора да се потрошат. Така? Така како што ве разбрав, таква ви беше тезата. Тогаш, ако одиме дека нема да се потрошат, зашто воопшто ги проектираме во буџетот? Значи, ако ги знаеме реално нашите потреби, ако знаеме дека нема да се потрошат, можеме тие средства да ги испланираме за нешто друго во буџетот. Конкретно, ако ги земеме ние ставките, колку чинат, вие рековте дека се 20 милиони, чинам така, добро ве слушнав, тогаш ако идеме на тоа колку нема да се потрошат, тие средства можеме ние уште сега да ги испланираме за нешто друго и додека дојде периодот за наредниот ребаланс, ние можеме тие средства да ги потрошиме за нешто сосема друго. Значи, така говори вашата логика. Еве, ја не ве разбирам. Стварно сакам да ми објасни некој логиката, која е потребата од 200% зголемена ставка за мебел во Министерство за политички систем. Ајде, што е за Министерство за политички систем? Децава немаат со што да идат, 240% е зголемена ставката за мебел во Министерство за информатичко општество и администрација. Тоа го кажуваат бројките, јас ви реков, овие бројки ја не ги измислувам. Ги читам од експозеата кои што вашите владини претставници ги продуцираат.